Градот Скопје ќе субвенционира купување на печки на пелети за да се намали загадувањето на воздухот во зимскиот период. Субвенциите ќе покриваат 70% од вредноста на печката, но не повеќе од 30.000 денари. Со оглед на тоа што една од главните причини за загадување на воздухот во градот Скопје е затоплување на домовите со дрвја, остатоци од мебел и други несоодветни горива, со оваа мерка сакаме да стимулираме при затоплувањето граѓаните на градот Скопје да користат пелети. Правото на учество на јавниот повик што ќе го објави градот Скопје, ќе има жителите на град Скопје кои ќе купат печка на пелети за затоплување на својот стамбен простор по денот на објавување на јавниот повик и ќе поднесат образец за барање за искористување на правото за надоместо. Јавниот повик се очекува да биде објавен во текот на наредната недела и ќе трае до 30 ноември годинава. Заинтересираните граѓани ќе треба да достават барање и изјава дека немаат искористено средства за купување печка на пелети од било кој друг јавен повик, доказ за жителство на Скопје, како и доказ во оригинал дека е извршено купување на печка на пелети, односно фискална сметка. Исплатата на средствата ќе се врши сукцесивно според редот на пристигнатите пријави, се до исполнување на предвидениот буџет за оваа намена, кој изнесува 5.890.000 денари. Едно лице ќе може да поднесе само едно барање за добивање на надоместок. Со мерката нема да бидат опфатени домакинствата кои имаат приклучок на градското централно грејење. Во насока на заштита на животната средина и здравјето на граѓаните, слична мерка пред неколку месеци најави и лидерот на владеачката партија како дел од изборната програма. Мерката би требало да започне да се реализира од јануари идната година, а ќе можат да ја искористат сите граѓани на Република Македонија. Со неа се предвидува и вредноста на ДДВ-то за крајните корисници на пелетите и печките да биде намалена од 18 на 5%.